Запомнете дека доколку не го контролирате добро дијабетесот и имате чести варијации на крвниот шеќер, опасноста да имате потешка форма на инфекција со коронавирус е поголема. Тоа се случува затоа што е намалена одбранбената способност на организмот, односно намален е имунитетот на организмот. Но доколку вашиот крвен шеќер е добро регулиран, доколку добро се грижите за вредностите на шеќерот и немате чести варијации, во тој случај ризикот за тешки компликации од инфекција со коронавирусот е ист како и кај општата популација. Затоа, грижете се добро за својот крвен шеќер и грижете се за своето здравје.